Имотен лист може да се извади пред се во сите подрачни оделенија на Агенцијата за катастар на недвижности, може да се извади она кое што не го знаат граѓаните, може да се извади преку професионалните корисници, а тоа се нотарите, општините, геодетите и адвокатите кои што се регистрирани како професионални корисници, може и преку нив да се извади и постои можност да се подигне, односно да се извади имотен лист електронски преку ОССП порталот кој што е во рамки на услугите кои што ги дава Агенцијата за катастар на недвижности.